Почитувани претставници на медиумите, драги скопјанки, почитувани скопјани, имам особено задоволство да најавам дека од утре градот Скопје во соработка со Факултетот за физичка култура започнува една голема акција која што ќе трае во наредните три месеци, а тоа е „Да вежбаме заедно“. Тоа всушност значи дека градот Скопје во соработка со факултетот, како што реков, по пат на професионални тренери ќе овозможи на граѓаните на Скопје бесплатни физички активности во текот на попладневните часови од понеделник до петок, и тоа на шест локации, две во градскиот парк, една во паркот во Ѓорче Петров, во паркот кај Веро Авталиџе, во Чаир и во паркот кај трговскиот центар Бисер во Аеродром. Станува збор за инструктори, професионални инструктори од Факултетот за физичка култура, кои што бесплатни часови ќе даваат на граѓаните по моторички активности, јога, гимнастика, пилатес и сличен вид на активности со цел да всадиме кај помладите генерации навики кон физичката активност, а кон постарите генерации да стимулираме еден поинаков и поздрав начин на живеење. Термините се секој ден во попладневните часови, како што реков, од понеделник до петок, и навремено ќе бидат објавувани на веб страната на градот Скопје, со цел да граѓаните навремено се информираат каде, каков тип на активности ќе се одвиваат во рамките на овие шест пункта кои што веќе ги напоменав. Благодарност до Факултетот за физичка култура, до деканката тука присутна за оваа заедничка акција со која што ќе овозможиме на Скопје и на скопјани еден поинаков пристап во однос на физичката култура и еден поинаков пристап општо во односот помеѓу граѓаните и градот. Се надевам дека некаде на крајот на јули, кога ќе престане оваа акција, ќе можеме со задоволство да ги констатираме позитивните бројки кои што скопјани ќе можат да ги искористат благодарејќи на оваа активност. Благодарам.